Градоначалникот на општина Виница Ивица Димитров денеска пред медиумите даде отчет за сработеното во изминатите 4 години, период во кој се реализирани повеќе од 200 проекти, асфалтирани повеќе од 40 улици и е намален долгот на општина Виница. Основната задача на која се обврзавме беше подобрување на животот на граѓаните, како во градот, така и во населените места. Залагајќи се и работејќи неуморно, успеавме на нашиот град да му дадеме нов сјај со тоа што ја подобривме патната инфраструктура, каде што асфалтиравме локални и регионални патишта, како и повеќе од 40 улици во градот и населените места, со вкупна должина од 43 километри и 700 метри во вредност од 291 милион денари. Поставивме бекатон плочки на мали улици, тротоари и сокаци со површина од 8860 метри квадратни во вредност од 7 милиони 789 илјади денари. Покрај проекти кои се однесуваат на реконструкција на патишта и водоводна и канализациона мрежа, Димитров ја истакна и новата комунална механизација и возилата набавени за потребите на јавното претпријатие Солидарност, како и други значајни проекти. Значително ја обновивме комуналната механизација со тоа што набавивме седум нови возила за потребите на јавното претпријатие Солидарност и јавното претпријатие Национални шуми, за што издвоивме 28 милиони 810 илјади денари. Подобрувајќи ја инфраструктурата на населените места, изградивме четири мостови со износ од 2 милиони 878 илјади денари, како и многу други приоритетни зафати кои се од големо значење за жителите на населените места. Покрај зацртаните проекти, општина Виница изминатиот период реализираше и проекти кои не беа во планот за работа, односно општината и градоначалникот дадоа поддршка за најдобрите ученици, за организирање детски фестивали, хуманитарни организации и други значајни проекти.